Успешно претставување на фолклористите од ансамблот Кочани на Меѓународниот фолклорен фестивал во општина Банско, Република Бугарија. Пред многобројната публика, 30-мината кочански фолклористи ги претставија песните и игрите од Источна Македонија и македонскиот фолклор и традиција. Силниот аплауз беше потврда за тоа како фолклористите го претставија ансамблот и градот на оризот пред бугарската публика. Децата одиграа одлично, учествувавме со околу 30-ина фолклористи. Се претставија со сплетовите Повардарие, Жетварки, Водарки и Источна. Публиката беше презадоволна, тоа покажуваа големите аплаузи и како резултат на тоа не поканија повторно да бидеме нивни гости. Добивме и диплома за учество на фестивалот во Банско, Република Бугарија. Домаќините, а воедно и организатори на фестивалот, се покажаа како вистински домаќини и сите гости беа одлично прифатени. Исто така и од престојот сме премногу задоволни. Домаќините се навистина љубезни спрема нас и смештајот беше многу добар. Исто се прошетавме низ ски центрите. Мислам, навистина многу добра турнеја, би организирале уште неколку пати да дојдеме тука. Многу сме доволни и винаги сам Многу сме задоволни од фестивалот и од настапот на вашите фолклористи. Многу пријатели имам од Кочани и од цела Македонија. Со нашето фолклорно друштво имаме настапувано не само во вашиот град, туку и во Охрид, Битола и Скопје, затоа што одлична е соработката со раководителите на фолклорните ансамбли од градовите што ги споменав. За фестивалите што се организираат во Кочани, секогаш добиваме покани, а вашето друштво ќе го поканиме и на фестивалот што се организира во областа Добриниште, наречен Добринишко лето. На фестивалот настапија фолклористи од Бугарија, Македонија и Србија. Од Македонија настапија фолклористите од Кочани, Битола и Радовиш, друштва кои долги години соработуваат со фолклорниот ансамбл Кочани. А соработката со фолклорниот ансамбл од Кочани е засега одлична, бидејќи реков дека потекнувам од тој град и ние градиме соработката неколку години во рамките на фестивалот за деца Оро Весело, која секоја година се одржува во нашиот град по повод празникот Света Тројца, а ние сме често присутни на деновите на Оризот Кочани. Секако дека ова е претставување денес во Бугарија е во рамките на туристичката понуда на градот Банско, која за своите гости, кои спортисти, кои скијат, ја понудат делови од областа на културата. Фолклористите имаа можност да ги посетат и убавините и ски центрите на Банско. Иако времето беше топло и температурата изнесуваше 25 степени, сепак скијачките центри со вештачки снег функционираа со полна пареа. Посетители имаше од разни држави. На заминување за Македонија го посетија и преубавиот Рилски манастир, кој плени со својата убавина и прекрасниот фрескопис, за што никој не останува рамнодушен. Со силни емоции и впечатоци се вратија од турнијата во Банско. Според програмата на ансамблот за 2014 година, на фолклористите им престојуваат многу патувања и турнеи надвор од државата.